17 години од загинувањето на осум македонски бранители кај Вејце. Каменица се сеќава на нејзиниот сограѓанин Миле Јаневски Џингар, кој животот го заврши во заседа во 2001 година. Денес ќе испратиме порака дека жртвата и делото на сите оние кои што трагично ги положија животите во воениот конфликт во 2001 година никогаш нема да бидат заборавени. Во негова чест, гимназијата веќе 17 години го носи неговото име. Како училиште, ние сме горди што го носиме името на нашиот сограѓанин, а тоа учениците го докажуваат преку нивните резултати на сите натпревари во државата и на тој начин не афирмираат како училиште и како град. Годинава, учениците од гимназијата твореа во чест на бранителот Џингар. Живееше меѓу нас, живееш во срцата. Ќе живееш дури последен здив се земе, ќе живееш до крај на ова време. Твоето дело ќе остане кај сите инспирација да буди. Не се важни ни годините што поминале, ни оние што ќе минат. Твоето херојско име не умира, ќе остане засекогаш над нашето градче да дее. Каменичката гимназија, каде учат 160 средношколци, денеска го одбележува и патрониот празник.